На четврта слика, ова многу ми потсеќа реално на Fortnite. Значи, еден од најизвртените. Денеска ќе ги видиме најголемите топогани што некој пат постојат. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме најголеми топогани, а пред се, поздрав до ој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само да го коментирај со хештег НикиксФем, најголема фамилија во Охрид, а и пошироко, така на губење макс. Денеска ќе гледаме најголемите топогани. Предложете што да снимам наредниве денови, затоа што гледам дека баш, баш, ама баш ми давате поддршка за еден час, 100 прегледи, ало, ваква поддршка не сум имал баш одамна. И во последно, прегледиве на видеава, значи, одат ненормално, сеќаш, одам да рефрешнам, бам, преглед. Одам да рефрешнам после 15 минути, после она, знаеш, 10 плюс прегледи ми се напука, она, не можам сам да си поверувам, така да, за тоа сте вие заслужни. Сакам да ви се заблагодарам и уствари не можам јас да ви се заблагодарам за тоа што вие ми го пружите. Едноставно ми давате толку мотивација, а за тие 25 дислајка што ми ги редат двајца кретени, едноставно можат само да го пушат наеднаш, знаеш, да ошмркнет и да ги немат појќе. Така, едноставно на вас двајца ќе ви кажам дека џабе ми мавате дислајкои, кога мене мотивацијата ми е за еден час си добивам преку 100 прегледи, што едноставно толку ми значи тоа, а и плюс за еден час имам 20 лајкои, што едноставно не можам ни на вас да ви се заблагодарам. Влегувам во recommended, посекако, така да, 40 интеракции што имам, не можам буквално никако да ви се заблагодарам ни на вас двајца, затоа што вие ме терате во recommended да влезам, да ме запознаат уште толку луѓе, уште 40 луѓе плюс. Прва слика, како што гледаме најголемиот топоган, видете го, видете го, значи топоган, леле, ама реално ми е страв мене и од мал, не знам зошо, ама баш некако имам страв. А замислите, ве натерат ваша, да речам, фамилија, едно друго, знаеш, она, као, ај, ај ќе одиме се на тобогани, на тобогани, едно друго, као, ај да се повозиме, или да се излизгаме, како и да е, што ќе биде лудница жива, замислите, го гледате цел град, и тук не обичен град, туку баш сериозно, преполн со убавини, едно друго, така да, едноставно гледаме дека е лудница овој тобоган и многу ми е кејф да видам вакво нешто, не мора да се лизгам сериозно, ама баш е, баш е кул, баш е кул. Оваа слика, а пред се, пред да ја видиме оваа слика, сабскрајбнете се, останете НикиксФем, најјака фамилија во Охрид и пошироко, газиме и во други градови, така да иначе сори за ова, за косава. Денеска второ видео, како што, мислам, не 22, туку второ видео, ова, и сакам да ви се заблагодарам сериозно, уклучете од звончето, за да ви стигне нотификација кога јас ќе истам буквално видео. Така да се надевам дека и ова видео ќе рокне баш доста прегледи. Така да гледаме овај, како да речам, имат како голема рампа, знаеш, како голема рампа, ама најако од се, што сериозно рампава е како да, ој, да префрлан веќе на другава страна. Сега, затоа што овде имат како некој мини стадионче, мислам, не е стадион, туку така изгледа сериозно, имат како мини стадионче и баш она како да сака да префрли, знаеш, како да летниш од ова рампа, едноставно така да грми, грми едноставно. На трета слика, како што гледаме, еден од најизвртените, значи, еден од најизвртените тобогани што ги имам некој пат видено, едноставно. Не, она голем, буквално завртен и буквално човеков како што гледам овде е среќен, мислам, мене така ми се гледа се на сликава, едноставно не знам, ама сериозно, сериозно изгледа ептен, ептен јако и многу е извртен што то ми се свиѓат, као не можеш да се контролираш при лизгање, така да, иначе косава ми е лом, но грмит, буквално и пак овде се гледа градов, што е толку, видите како е буквално убаво. Едноставно да ти е кеф да го гледаш ова. На четврта слика, ова многу ми потсеќа реално на Fortnite. Зошто на Fortnite? Сезона 9 мислам, затоа што не играм толку Fortnite, немојте да ме судите, немојте да ме хейтате заради тоа. Сезона 9 буквално, имат како тунели, од тунеливе да можеш да скокнеш и да, она, да леташ, буквално да го уклучиш глајдерон, шо, значи, кога видов прв пат сликава, ова само го видов, она, знаеш, као ми текна одма на Fortnite, си реков, а, ова е сигурно Fortnite in real life. Буквално како грми. Пред последната слика да ја уклучиме, сабскрајбнете се, станите Ник X Fam, најака фамилија во Охрид и пошироко, уклучете од звончето како би ви стигнала нотификација за наредни видеа. Грмиме буквално денеска две видеа, зошто? Заради тоа што не ставив вчера видео, а сакам да ви се оддолжам, затоа што може некој ме има чекано сериозно нареден видео, затоа што почнав дејли, како што можете да видите, на петта слика, конечно да ја видиме, гледаме, значи, толку грми оваа слика, не само тобоганов, туку буквално грми се овде. Зошто? Тобоганов е толку извртен, што она, знаете, како сложува некако на тој начин, а и градов во позадина сериозно многу ми падна во очи кога ја видов сликава и реков, овај мора да го видам, иако не е баш вау некој, туку, ама реално еден од најголемите што го имам видено, мислам она, да, поширок, затоа што гледам овде луѓе со гумава, четворица се лизгет, што е fucking јако, и буквално гледаме овде градов дека грмит. Иако ние го правиме видео за топогани, туку јас го коментирам и градов. Така да, лајкнете видео, сабскрајбнете се, станите Ник X Fam и сигурно очекувавте дека ќе речам најака фамилија во Охрид и пошироко. Лајкнете, сабскрајбнете се, станите Ник X Fam, а ние сега сме на топ видео. И ра, па, па, и ра.